Проектот за енергетска ефикасност и искористување на сончевата енергија преку хибридни колектори, кој успешно е реализиран во јавната општинска установа Детска градинка Павлина Ваљанова клон 1, дава можност исти вакви проекти да бидат реализирани и во останатите три клона на градинката. Во проектите предложени во програмата за локален економски развој за наредната година во општина Кочани се планирани средства и за три проекти кои се однесуваат на енергетската ефикасност во детската градинка во Кочани. Имено во клон 2 кај Руен за проектот Спроведување мерки за енергетска ефикасност се планирани 3 милиони и 136 илјади денари, за проектот во клон 3 кај Калиманова глава средства во износ од 4 милиони и 366 илјади денари и во градинката во клон 4 кај Пазарот средства во износ од 4 милиони и 489 илјади денари. Покрај овие проекти во трите клона на градинката, во програмата за локален економски развој за наредната година се планирани уште три проекти за спроведување на мерки за енергетска ефикасност, и тоа во училиштата Свети Кирил и Методи, Малина Попиванова и во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Планирано е да се изврши реконструкција за енергетска ефикасност во објектот на општинската зграда на општина.